Добро ви вечер, добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 67 милиони 700 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 100 илјади евра. Доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај да видиме кои броеви вечерва ќе го одбележат ова наше најново лото извлекување и што ќе ни донесат истите. Нормално се надеваме на седумка. Но пред да започне извлекувањето, да ги поздравиме овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас, господја Елена Стемановска Тортевска, вечерва претседател. Елена, дали е направена она потребна проверка и, впрочем, дали можеме да започнеме? Така, добро вечер, Маријана, добро вечер, почитувани наши. Се е подготвено и може да го започнеме и ова извлекување. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња, се разбира. Започнуваме веднаш. Можеме да се информираме заеднички за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното трето коло за 2026 е 5 милиони 782 530 денари. Има одиграно 192 751 лото 7 комбинација. Фондот на добивки е над 2 милиони 890 илјади денари и фондот за седумка над 67 милиони 900 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои вечерва броеви ќе бидат извлечени во рамки на ова наше трето коло по ред. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 17. Заокружете го бројот 17. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Играме за одлична седумка вредна над 1 милион 100 илјади евра. Вториот лото број е бројот 24. Го извлековме бројот 24. Запишете го овој број. Продолжуваме понатаму, на ред е третиот лото број. 17 и 24 сега за сега, да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 31. Го извлековме бројот 31. Продолжуваме со четвртиот лото број. Заокружете го бројот 2. Го извлековме бројот 2. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 122 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку биде извлечено црвеното топче, тогаш би имале удвојување на сумите на добивки. Следниот број е бројот 26. Доколку следите статистика, 26 спаѓа во често извлекувани броеви во Лото 7. Се зголемија добивките со четири погодоци, како што можете да забележите, над 470 четворки, сега за сега неколку петки. Следниот број е на ред, а тоа е бројот 21. Го извлековме бројот 21. Овој број ни донесе многу добивки со пет и четири погодоци, се уште немаме шестка. Останува да ја чекаме нашата седумка во некое следно коло. Вечерва се надеваме на добивка со шест погодоци. Последниот број за вечерва е бројот 8. Заокружете го бројот 8 и да видиме што ни носи овој број. Четири шестки, многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 17, 24, 31, 2, 26, 21 и бројот 8. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 8, 17, 21, 24, 26 и бројот 31. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот вели што? Дека со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 146.352 денари. Со пет погодоци имаме 222 добивки со вредност од 1758 денари и со четири погодоци имаме 3133 добивки со вредност од 300 денари. А погледнете, последното коло, нашата седумка ќе изнесува над 68 милиони 500 илјади денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, неколку шестки, многу петки, многу четворки. Оние кои што не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика, како што можевте и да видите. Нашата премија во следното коло ќе изнесува над 68 милиони 500 илјади денари. Затоа тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија и уплатете ја својата среќна лото комбинација. Драги мои, ви носам и вести од најсреќниот сајт на Државна лотарија, сајтот каде што има најголеми џекпоти. На megawin.mk денес можете да освоите 30.000 денари, така што кликнете веднаш на megawin.mk и пробајте си ја среќата. А во продолжение, ајде да ве потсетиме и на нашата анкета која што ја спроведовме во Битола. Битолчани споделија со нас кои новогодишни желби би си ги исполниле доколку освојат некоја голема добивка. Па ајде да ги слушнеме нивните одговори. Новогодишните празнувања се едни од најзабавните и најрадосните за граѓаните на светот. Почетокот на новата година, Божик, исполнети се со празнични настани, концерти, семејни собири, забави, подароци. А новогодишните желби, е, тие се често најинтересни, особено доколку за нив е потребно да се има добар буџет. Добивката на Лото седумка е секогаш добар старт за исполнување на многу желби. Која новогодишна желба вие ќе ја исполните ако добиете голема добивка? Ќе си купам џип. Би патувала. Шкода некоја на старо. Пример, до Америка. Аха, ќе му купам на жената стан. Не знам, не сум размислувала. Ќе ги донирам парите. Шо ќе речи Господ? Па не знам. Една добра екскурзија низ светот. До Кина, Јапонија, ете така. Екзотични земји, посебно овие Блиски Исток и така натаму. Стан ќе си купам. I will go on the trip around the world. Okay. And Something else? Travel to different places. And after that, I will come back to Bitola many, many times. It's amazing place here. Многумина во Битола сметаат дека среќата е збир од мали секојдневни моменти. Кафето испиено со колегите пред почетокот на работниот ден, прошетката на пауза, искрениот разговор со пријателите. Во овие мали секојдневни моменти на среќа, секако за тие кои играат Лото 7, се осмислувањата на комбинациите броеви од 1 до 37. Знаете, често добитниците велат дека своите новогодишни желби им ги довериле на своите среќни броеви. А за Лото 7 на Државна лотарија, тоа може да се направи со символичната сума од 30 денари по комбинација. И какво е чувството кога очекувате извлекување? Неизвесност, интересно сепак, мала забава. Чувството е ако нешто испадни, тогаш се има среќа, не се радуваш, ако не, друг пат, ќе дај Господ друг пат. Ќе играм. А таму повеќе има возбуда. Играм. Играм, вака. Хороскоп, оние другите. Играте ли лото? Играм редовно. Имам четворка добиено. И петка еднаш имам. И петка имам. Играм и јас лото. Да, бе, да. Да, на жената станче едно. Играте лото? Лото играм. До сега еднаш шеска фатив, не играм ништо друго. Само лото. Играњето лото е поврзано со луѓето кои се активни во создавањето на шансите во сопствените животи, а фактот што добивката не може да се предвиди ниту со најсилните компјутери или математички операции, ја прави оваа игра уште позабавна. Но внимавајте, ова не е игра за деца под 18 години, а популарноста на лотото или грепките се должи на фактот дека е само игра и за неа важи принципот на одговорно учество. Поздрав до битолчани, се разбирам. Не заборавајте, вклучете се во игрите на среќа на Државна лотарија. Можеби токму вие ќе бидете следниот добитник на некоја фантастична премија, како од Инстант лотаријата, така и од нашата игра Лото 7. А сега стигнавме до Џокерот. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, ве канам да останете со нас до самиот крај. Сѐ е подготвено и за Џокер извлекувањето, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 705.210 денари. Фондот на добивки е 352.605 денари и 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот во овој период, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. нашата џокер комбинација. За почеток запишете го бројот 9. Потоа запишете го бројот 5. Па 0. Уште една 0. Запишете пак 0. И како за крај, повторно имаме 0. Значи, ова е комбинацијата. 950000. 950000. Интересна џокер комбинација. Ајде да го проследиме и неофицијалниот извештај. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 15.517 денари. Со три погодоци имаме 49 добивки со вредност од 950 денари. Со два погодока, 410 добивки со вредност од 114 денари и со еден погодок, 3995 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло играта за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Драги мои, тука некаде е крајот на ова вечерашно лото извлекување. Уште еднаш честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас, тоа добро го знаете, во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Ваша задача е само да отидете до најблиското продажно место и да ги уплатите своите седум среќни броеви, а истото можете да го направите и онлайн преку нашата веб страна loto.mk. Ве чекам следниот пат во исто време на Канал 5. Чао, чао!